целокупниот проект е доста обемен, како што кажав во презентацијата. Во моментот се изработи, значи, веќе студија за проектот и сега се подготвува фазата на избор на проектантска куќа, која што ќе ги изработи проектите потребни за ваков тип на градба. Значи, овој проект топлификација е од исклучително значење за сите нас во регионот и навистина ми е многу жал практично што целиот регион пропуштил неколку децении да го направи ова. Имено се работи за заделување на топлинската енергија од рек Битола и тоа не онака како што ни беше објаснато во првиот мандат кога малку наивно без искуство прифативме дека топлинската енергија од разладните кулија нема доволната температура да го загрева градот, бидејќи не е тој метод. Едноставно се заделува од топлинската енергија на турбините, каде што температурата е над 100 степени. Секундарната мрежа ќе ја разработуваме после. Бенефитот кој е на локалното население. Покрај грејањето, бенефитот е и, бидејќи имаме доста обработлива површина, плодно земјиште, локалното население може и заинтересирано и сега за оранжери и пластеници. Неве ќе се овозможи ефтина енергија, значи ефтин енергенс и производство на овој оранжериско производство кое што секако ќе биде далеку поефтино и тоа ќе овозможи, како да кажам, малку да споредиме со оној струмичкиот регион каде што и овде и Пелагонија ќе никнат оние пластеници, она оранжериско производство, рано градинарско производство, кое што еве до сега не беше белек, карактеристично за Пелагонија.